Доколку денеска пламне Македонија во пожари, како минатото лето, на располагање имаме само еден ер трактор сервисиран во Шпанија и донесен во земјава. Вториот се чека да биде донесен од операторот, а третиот се сервисира, вели директорот на Дирекцијата за заштита и спасување. Вториот авион е спремен веќе една недела, но ради недостиг на пилоти од шпанската страна, само пред два дена им се урна во Португалија авион за гасење на пожари и им погина пилот. Не се во можност да го испорачуват. Значи, дополнително, секој ден сме на координација, затоа што тоа е нивна обврска по договорот. Третиот авион веќе е таму, веќе е отворен, се работи и што поскоро ќе биде. Значи, веќе ни имат кажени кои се дефектите на третиот авион, се работи на истиот. При пожари, Дирекцијата за заштита и спасување не е примарно одговорна, туку последна, смета Максути. Но со цел зајакнување на капацитетите за пружање помош и за да бидат поподготвени од минатата година, започнале и во финална фаза е процедурата за купување теренски возила со пумпи кои ќе бидат распоредени во 15 територијални противпожарни единици низ државата заедно со дополнителна опрема. Се одржувале и состануци со Центарот за управување со кризи, МВР и локалната самоуправа, особено со представници од Беровскиот регион, по откриените недостатоци и пречки со кои се соочиле при ланските пожари. Максути се пожали дека за разлика од Франција, која за 5 години има буџет од 800 милиони евра за зајакнување на нивната авиофлота за гаснење пожари, дирекцијата располага со буџет од само 4,5 милиони евра. Романската влада преку амбасадата во Скопје денеска и донира на дирекцијата возило АТВ за тешко пристапни терени во вредност од 17.650 евра. А најавена е уште една донација од Романија за годинава во висина од 20.000 евра. Покрај нашите армиски хеликоптери, во гаснењето на пожарите низ Македонија минатото лето беа вклучени и воздухоплови од Грција, а помош во луѓе, техничка и медицинска опрема пристигна и од Словенија, Србија и од Бугарија.